Правниот факултет на Универзитетот Гоце Делчев Штип денес беше домаќин на четвртата дебата од циклусот ЕУ ѕвезди на тема Образовни политики, квалитет наспроти квантитет во рамки на кампањата Младите за Европската Унија. Дебатата е најефикасен начин за аргументирано спротивставување на ставовите на студентите, што е и цел на оваа кампања. Ова навистина им дава многу голема можност на студентиве ЕУ ѕвезди, во кои што они си даваат нивните мислења. И секако дека за нас е многу битно. Ги поддржуваме и секогаш сме тука за да ги поддржиме младите. И затоа е, значи, овој проект ЕУ ѕвезди. Тимот кој го застапува мислењето за квалитет наспроти квантитет во високото образование смета дека факултетите треба да ги зајакнат критериумите за упис. Треба да се зголемат стандардите кои што ги бараат нашите универзитети. Ова мислиме дека би се реализирало со зголемени критериуми во однос на запишувањето на студентите во овие универзитети, па затоа имаме критериуми кои што се однесуваат за воведување на приемни испити. Негативниот тим го брани ставот за широка достапност на високото образование до сите. Ние како негативен тим сметаме дека квантитетот во нашето образование воопшто не задире во рамките на самиот квалитет и сметаме дека самите универзитети треба да имаат поголеми квоти за упис на универзитети, односно да дозволат на секој студент кој што сака да го продолжи своето образование да го продолжи, меѓутоа тоа не значи дека секој кој што ќе се запише на универзитет ќе има можност истиот да го заврши, доколку не докаже квалитет во неговото студирање. Образованието е основно човеково право и квантитетот е најважен во остварување на ова право заради тоа што секој треба да има пристап кон можноста за факултетска диплома. Помеѓу квалитетот на наставата и бројот на студенти исправени се и факултетите. Негативна смисла, тоа што имаме многу конкуренција на пазарот во однос на високообразовни установи, ни дава на нас еден мотив, значи да креираме повеќе студиски програми, поквалитетни, покомпетитивни на пазарот и да се ориентираме на она што е крајна цел на високото образование, секој студент да најде вработување што побрзо по неговото дипломирање. На Правниот факултет на УГД и утре ќе има дебата на тема Говор на омраза и криминал од омраза.